И по-добре, я не сборам много гласно, човек, затова. Ай, чеки, сега ще сборам. Ева, аудио, микрофон, волюм, кае. Ева на 36, кога стави от 26, сега по-добро ли е малко? Сериозно, не. Ти ги на 100, я на 300 ги оставя. Да, 100, да, е моят. Моята на 200 и нещо изля. Онай път ми викате... Кай да не... удари, бе! Беше ми на 50, онай път и ме тарате да га намалувам. Ама, не ли речем дека всеката различна? Руши, бутнага. Сачел, сачел. Хай га най-дебе да ги ел. От нея. Чега, беги, сачел, сачел. Чега, дам ги на тъпа. Пак. Много народ, беги, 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 много народ. Той да се тука, той да се, беги, беги, беги. Струя, сам си. Уи. Нак се струя, нак се струя. Сега добро ли ми? Това го изпълна шува, бе. Те 5 секунди стоя. 3, 2, 1. О, нинджатовци. Нинджатовци, сега добро ли ми микрофона? Добре. Да. Може да се рече дека е добро. Добро. Може да парираш на даме и на йоц. Па, оооо. Посебно... Толку добър. Па не е толку добро, ама... Чекам, отце. Чекам. Ай, малце повече. Има тим тука. Не, не, има, има тука около мене. Ой, степа му да е. Да, вамо е надвор, вамо. Марко, да. I hear nothing. Какво? Окей. Да ги му нинджа, да ама се скрил. Where are the people? А, бе да вземем лодот. Го до мене! Кай бе до тебе? Имаш да профират, не се гледа. Бега, изпаге! Дайте, дайте, дайте. Позади! Позади, позади, позади луѓе. Ја менјам, чекај, уживам у природа. Слушнате ли ме позади дека да, бе, да, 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 да. Да, да. Ева га кај, ова шатра ше... Ей, леле колко кај бил баската. Ова е тем, або унатре е. Улезени са више. Ау, влезени са тројца, да. Цел ти ме. Шо се деси тука? Дигни ме, брат, удари ме кластеро од надвор преку джамо и ме бутна. Сега ги да дигнам ја. Леле, некој друг! Ага, они беа фул тим, луѓе. Не бе, нов дојде бе, чак, тој вак му направи бе, нов дојде тим. Ау, снайп. Кој е на кров? Не ми се, верно. Добро, добро, чеки, чеки, чеки. А, не дойдех. А, така. Абе, заглави се. Падя. Чели, пуном, армор. Даме, имаш тука калаш. Остави ми калаш, ай. И... Под нас, под нас. Тук уше некој треба да има визля. Не гледам ја ништо тук. Ја не видя, не видя на радар ода ја его. Та е ракетата. Нека дека е ракетата. Како сум ја жив? Ја га, да, бега таму. Леле, уше ме пука, не ме дука. Да, да, таму е, таму е, позади. Имамо пари, може да идемо на позади. Ај, ајде идемо позади на таа проданица, ај. Ајде, ајде, ајде. Ајде, позади, главаница да... Ајде, ојте вам, ојте вам. Ојте вам, ојте вам. И доле имате сачели колко сакат? Ми имамо минути и бъдат дума човека. А, от дупката. Доле от дупката. За дунавка да дай. Паче, шо се деси ова битка? Нямам поема, аз се чудам како стана жив искрено. Я бутам свайца от бужата. И това беше доста клатч. Треба ли ви муниция, бе? Мене не. А, да. Јас сум целосно пуно, а саот рајфал имам пуно. Ево, за се имам амуниција. Имаш амуниција? Имам за се амуниција. Замка, замка, замка. А, ти си оставил, ама... За се имам. Нема руска. Требаше и јас мишли да оставам. Има у нова... У, пукат од... Кај пукна, бе? Од призан, да ја, не? У контрол има тим... Ај ке имам призан, еден тим е само. Не е у еден тим у призан, бе. Кај ми е тоа сачелите, бе? Човек, знаеш дека са 10 тима...
8 тива. Само ръцките. Ти спон са направили, не знам шо е, не един и един срач. Не ли имаше лонг рейндж, така шо... Кян... Ей, може да купиш един пресижен. Или не купуй пресижен за мен. Горе, горе, горе. Ле, лока ти ме прерипа, вака му пие. Не ги гледам никъде. Я не гледам нищо. Натре са тия. И шо са, качимо се горе? Па добро да имам са, нас, имаше ли? Позади нас идат на нашето место. Пусти ме доле, цаката тука се наведа. Я ке рипнем тука. Чекай ги шо. Я ке рипнем на тарасичката. На тарасичката, на джамчето. Иде хеликоптер. Не са тука, чак. Горе са сега, чекай. Позади да им дойдемо. Пойдем. Тука, тука. Тука. Амън бе, они надвори изпаднава кеба бушко идея да ги. Идея да купуват, идея да купуват. Ай, ай. Кластър бе, брат. Добро бе, пичка му майчина. Не станира нищо тука. Тога? Горе еден, ау, ме путна ова бе там. Не е много добро. Не бе, не, тоа е тоа. Штарец. Како га, перфектно изтемпирана там. Да, кластър от нова бе, брат, от кластър от нова ни пусти. Леле се сустрела ме пукна. Гляй чек ки дам една ки тебе така скриен. Една на лодо до я. Good old fashioned stabbing. Лежи тука, лежи, лежи, лежи. Не бе, сега ще му натър да улезам, за да бидеш и ти скриен. А не, тука на скалечките от дупката. Добро. Има кулата еден. Ога. Доле, десно на скалите. Да ми изпука, бе. Откъде дойде ти, бе? Не, не снима, куршо ми. Бърди, бърди. Кай, бе, кай, бе. Горе нема. Медик. Шо бе, медик? Има кучета до нас, кучета до нас. Купам я UAV. Пази, пази, пази! Хайде бе, пази. М4А1, айде М4А1 си отбра. Откъде да пазим от човек? Горе е окулът. Слетува някой, бе? Абе, блокираш, бе, от теба. Абе, е си. Лева ова друга кутя. Сори. Дал на Фелен. Абе, со мене. Е, я га, в другата кутя. Къде дедушка да кажа, бе? Джамо не се кръси! Не, не може да изпадна. Лага нещо иначе. Я не може да изрипам. Не, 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 лага серверо. Човече, не може джамо да го скършам. Уше 13 души. Living Quarters, Living Quarters. Ти ги наравите. Карши има. Карши, карши има. Летува некой. Другите са доле, чувайте ги! Ало с доле идат! Два, ми, да? 20 не ги разцеписва с лунди. Кай е тоа доле, брат? Колко доле има? Доле, ало, ало, ало! Добро! Ева го, ева го! Десно? Какво ни бутне? Десно, десно, тамо! Ева го, лево! Тука, тука! Мое лево, мое лево! Претърча! Претърчавите! Абе, горе! Леле, сварвам претърчал! Абе, не ме еби, како ме убида там! Може да вупка некоя темло! Брат, не! Ясно. Уше 10 души. Ке те купам сега, даме. Я мисля, до мене беше вече. Абе, я рипна! Ке продавницата, ке продавницата. Има на кулата. На кулата. На кулата, бе. Леле, бе, пичко матър. Мене може да ме дигнете, мислам. Кай си ти горе на хрово?
горе на крово, а тај у кулата, слета ми. Никола, бега тамо. Бега тамо, Никола, оди нова, оди нова. Деме пари, има уште двајца у кулата. Земи му пари. Има у кулата уште двајца. Чекај, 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 чекај. Пази. Горе, горе, горе. Не купуј, заедно. Чекај, тука е, право, право. Позај. Дај пари, мој макет. Ја ќе купам... Добра, ајде, готово. Купите двајцата бе по еден. Да, треба што така да направим, нема врска. Имаш пари за лово? Купи лово. А, не. Горе ќе падне. А купил си ја, стварно? Топ, топ. Не, боле. Јас ќе чувам на крово. Идемо, идемо, уше двајца са само. А да бе, стварно. Кај се качите вие на крово? Да. И долаве, горе, горе, Нико! Горе! Мора да бегам. Само. Еден доле. Кај, кај, иде по скалите, по скалите, так нагаре. Лелека, чуј се на зиплайн, на човече, не ми се веру. Иде ви нагоре. Луѓе бе, бе, качете се по скалите, да ги... Не, може да врата. Чеки, чеки, добро. Лево сме. Двајцата беа на скалите. Добро, добро. Десно, Никол, десно! Добро, бе! Да ти е у срането! Да те е у, брав! Брав! Кој кур беше овоа, бе, у! Не знам како не убери тројата! Боже, се чу!